Долг и тежок е патот што мора да го поминат електричните возила во своето освојување на светот. Не се во прашање само недостатоците што ги имаат, туку и запознавањето на купувачите со нивните предности. Како компанија која се подготвува за влез на пазарот на електричната мобилност, Ford спроведе истражување меѓу возачите во Соединетите Американски држави, Европа и Кина на оваа тема. А резултатите од тоа шокираат. Неинформираноста владее посебно меѓу американците. Иако одамна се среќаваат со нив, 42% од испитаниците таму мислат дека електричните автомобили мора да се полнат на бензинска пумпа. Тоа навистина е тешко да се поверува, а единствено логично објаснување може да бидат плагин хибридите во кои и понатаму мора да се точи гориво. За жал, добро би било да е само оваа нелогичност. Така, дури 90% од анкетираните сметаат дека електричните возила немаат добро забрзување и дека не може да се ужива во возењето со нив, што е апсолутно неточно. Понатаму, 2/3 од возачите мислат дека со нив не може да се влече приколка, а 80% се плашат да ги возат по лошо време. Така, место да донесе одговори, оваа студија предизвика повеќе прашања, од кои најважното е на што се должи оваа неинформираност. Очигледно е дека, освен во технологии, производителите на електрични возила ќе морат да инвестираат и во јавното мислење.